Цивил Медија. Запознаени сме со повеќе случаи денеска во кои избирачките одбори многу грубо го кршат изборниот законик, ги кршат правилата, стандардите и упатствата кои ги имаат. Повикуваме тие да си ги прочитаат правилата пред да почнат да го кршат изборниот законик. Едноставно, медиумите мора да ја вршат својата работа, тие се окото и ушите на, очите и ушите на јавноста и тие едноставно мора да го работат тоа за кое се повикани. И ова сметаме дека е неприфатливо и Државната изборна комисија мора да преземе некакви чекори, час поскоро да ги санкционира или да ги едноставно дисквалификува оние што ги кршат процедурите и не им дозволуваат на медиумите пристап до избирачките места, односно ги опструираат во нивната работа. Ние имавме неколку случаи во кои се бележи дека избирачките одбори се фотографирале себе си, правеле селфија, ги објавувале на Фейсбук и некои други гласачи ги оставале да ги фотографираат гласачките кутии или пак да прават селфиња внатре во избирачките места, а ваму оние кои се професионално определени за ваквата работа ги бркаат од местата каде што се гласа. Тоа не може да се прифати и очекуваме од Државната изборна комисија да испрати порака до сите избирачки одбори веднаш да престанат со опструкција на работата на медиумите. Цивил Медија.